Зоран Заев и СДСМ се во паника. Демолирањето на просториите на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во општина Ранковци е само уште еден пример за стравот кој владее на Бихаќ. Стравот од ревот на граѓаните кој е резултат на погубните политики на власта. Власта стравот од соочување со граѓаните го покажа во моментот кога не ги прифати предвремените парламентарни избори, а со последните постапки, притисоци врз партиски членови на ВМРО-ДПМНЕ, апсења, приведувања, демолирање, само уште еднаш потврди колку многу се плаши од сопствениот народ. МВР може да врти со глава и да ги штити криминалците, но наближува денот кога сите ќе бидат откриени и соочени со правдата. Поразот ќе ги стигне. Зоран Заев и СДСМ не можат вечно да бегаат. Не можат вечно да бегаат од соочување со волјата на граѓаните, од нивниот револт кој од ден на ден е сѐ поголем. Поразот на претседателските избори ќе ја најави зората. Граѓаните со својот глас против Зоран Заев и неговиот пиун Пендаровски ќе го најават крајот на оваа криминална и онародена власт. По поразот на претседателските избори, предвремените парламентарни избори ќе бидат повеќе од извесни, кои ќе значат крај за политичката кариера на Зоран Заев. Благодарам.